Рожда има една. Рождаец. Портрети цртам уште од основно училиште. Додека наставниците предаваа, јас ги цртав. И тие ми беа првите модели, без да знаат. После настана една пауза во моето цртање, значи долги години не цртав, заради што постоеше некој пресврт во мојот живот, каде што еден ден бев ученик во средно уметничко, а веќе следниот бев ученик во средно хемиско. И така, не било пишано едноставно. Но кога се роди моето детенце, посака, малку беше во подмината возраст и посака да му цртам динозауруси. И тогаш мама го зеде моливот во рака и почна да црта. И до ден денеска си се дружам со моливот. Супер ми е. Идејата за да цртам излози низ чаршијата во нашиот град Прилеп и насекаде низ Македонија дојде од едноставна идеја на моето детенце, кога рече: „Мамо, сакам да ми ги нацрташ прозорците едно зимо.“ И мама нормално му исполни желбата и веќе следниот ден си реков: „Па ти, еми, можеш да го работиш ова.“ И извадив визитки, ги поделив насекаде низ градов. И така почна забавата. Дедо Мразовци, снеговки, на сите страни. Оваа изложба е направена со цел да се зачуваат спомените, значи посветена на спомени. Едноставно со самото цртање на портрет се зачува ликот на човекот, на оној кој е нацртан. Неговите карактеристични црти се изразуваат. Тоа постоело од секогаш, од векови. Затоа што Калинка е мојот омилен клуб. Доловуваме некој портрет, ги доловуваме цртите на карактерот на некоја личност. Секој од овие портрети позади мене што гледате тука вечерва е приказна сам за себе. Повелете, разгледајте ги и уживајте во пријатната атмосфера на мојот омилен клуб Калинка. Ви благодарам уште еднаш на сите, среќна сум што ве има.